Здраво на сите! Добро дојдовте назад на нашиот канал. Денес ќе зборуваме за долго очекуваното соочување помеѓу Интер Милано и Јувентус во Серија А. Овој меч ветува да биде возбудлив со двете екипи кои сакаат да потврдат својата доминација во едно од најпознатите ривалства во Италија. Интер Милано влегува во овој меч со силна форма, освојувајќи четири од последните пет мечеви, вклучувајќи ја победата над Рома и победата во Лигата на шампионите против Јанг Бойс. Тие во моментов се на второто место во Серија А, зад лидерите Наполи. Спротивно на тоа, Јувентус исто така покажа отпор, одржувајќи незагубен низ во лигата, но неодамна се соочи со неколку тешкотии, вклучувајќи и пораз од Штутгарт во Лигата на шампионите. Нивниот последен меч во домашно првенство против Лацио беше малку загрижувачки, бидејќи не успеа да обезбедат победа против тим со 10 играчи. Јувентус ќе мора да се справи со неколку клучни играчи кои се повредени. Душан Влаховиќ е меѓу значајните отсуства што може да влијае на нивните напаѓачки опции. Интер пак се очекува да настапи со речиси целосно фит состав, што им дава тактичка предност. Во последните средби Интер имаше предност, победувајќи во две од последните пет средби, додека Јувентус забележа една победа и две изедначувања. Во последниот меч заврши победа на Интер од 1-0 во февруари, што ја нагласува тезната природа на овие дуели. Двете екипи веројатно ќе применат контрастни стилови. Интер под раководство на Симеоне Индзаги обично ќе се фокусира на динамичен напаѓачки пристап, додека Јуве под управата на новиот тренер се обидува да ја зајакне својата одбрана и да искористи на контранападите. Очекувајте тактичка битка со двете екипи кои сакаат да го надминат една кон друга. Исходот на овој меч може да биде од клучно значење на Јуве, бидејќи сакаат да ја потврдат довербата на неодамнешните разочарувања. Победата не само што ќе ја зголеми нивната морална сила, туку и ќе ја зацврсти нивната позиција во големиот дел од табелата. За Интер победата ќе ги задржи во трката за титулата, давајќи им моментум пред натрупаната програма која следи. Како што се подготвуваме за ова возбудливо соочување, прашањето на кое сите чекаат одговор е дали Јувентус може да ги надмине своите повредени играчи и да се справи со интензитетот на Интер Милано. Обавезно гледајте акцијата и споделете ги вашите предвидувања во коментарите. Се гледаме во следното видео. Чао!